Petre, čest mi je i zadovoljstvo da razgovaram sa tebe i da se družam v ova naša emisija. Dobro dođe v emisijata Hard and Heavy. Dobro večer do svite fanovi na emisijata Hard and Heavy i do svite gledači na Канал 5 телевизија. Да. Сегам да разговарам малце за твојата музичка кариера. Многу луѓе те знаат ко водач и лидер на едно од најголемите рок поп групи Меморија. Меѓутоа, многу интересно да се спомне и почетокот на твојата музичка кариера. Многу од младава генерација не знаат за твоите почетоци. Веднаш врата до мене беше Ани од група Тор. Сега покојниот Господ да го прости. А во тоа време во Тор членува Аки, кој сега пее во Парни Вајак, Аца Црнагорац од Цингилич. И во основа тоа беше бендот и Чико свиреше бубањ. Јас бев Тапанарод. Тапанарод, да. Јас бев некаде 5-6 одделени од прилика и пробував да пуштам шишки нанапред, бидејќи сите има многу долги коси. И по цел ден нешто праја со китариве, после вежба, доаѓа неверојатно убави женски кај нив тамо на тие журките, а ја отварав пива, изигравав послуга. Ама толку интересантно стана целото тоа, да од тој момент тоа се они што го праја, влезе кај мене, се впиша длабоко во моето сеќавање и потоа работите земаа некако свој тек некаде во 8-мо одделение попрецизно на полуматурската вечер, каде што прв пат свирев. Значи, тука почне твојата прва љубов кон музиката. Да, прв пат свирев јавно, не, пред тоа свирев во мандолински оркестар, фактички свирев. Значи, од школото Смолетката. Да, од школото Смолетката, свирев гитара, па после тоа у танец контрабас. За да после, дали, почнав да свирам гитара, пошто сите што свира гитара у тоа време, како што гледав, имаше еден црногорец од позади нас со мало и уште пар дечки фаќа на овој женски, така трна целата приказна стари. Значи мислиш дека со музиката ќе видиш глава? Од тука почиња све, да. Мислам сите што збора дека почнува да свира рок и рол и пари лажат. Значи, веднаш по тие мои први искуства, ние почнавме сериозно да се бавиме со музика и она што свирев малку контрабас, зедам да свирам бас гитара. И тогаш ја формиравме групата Нова генерација. Со Јаблан, со Цвици, со Мефо. Мефо е сега гинеколог. Да. Иначе Јаблан е машински инженер, Цвиц свири се уште во некој народен оркестар. И тоа беше наистина една добра група, вежбавме многу. Пардон, бевме во Заечар на гитаријада. А која година тоа прилика? 76-7. И тогаш освоивме прва награда од публика. Што во Заечар. Во Заечар, на Заечарска гитаријада. И ја толку бев пун себе, мислам, тоа не можеше никој у тој момент да ме разумеја дека не почиње светот од мене. Како и многу пати понатаму во животот, но тогаш ја на баш првото кога е музиката во прашање.
И Арно Ама, после тоа победа нели, на Зајачевска гитаријада од публика, имаше и од жири, тогаш победа од жири Пауко од Завидовичи, пеа песна за Тито. Да. Друже Тито, така натаму, лево-десно. Да, мислам дека за урок, јас го почитувам многу господинот другарот Тито, но сметам дека рок-н-ролот и Тито нема нешто многу заедничко и затоа ние свиревме малце попрогресивна джез-рок музика. И таму беше се погоди Брегович и се погоди Бора Чорба. Тогаш Бора Чорба се уште не беше, него беше Рани Мраз. Они ја вадеа песната Лутка са насловна страна. Да, со Балашевич, тачно почетокот беше. И измеѓу тука се двоја они нешто праја, ој Риблја Чорба, он Рани Мраз, тука нешто починеше некоја заеднички проект така. Да, нешто со да. И Брегович беше со вториот албум. А ја најмоја таму зелен бач некој со 16 години почна да каже како ние тука цел свет со своја музики вежбаме по 10 сата. Ова, она истроши фен куп збори. Брегович кажа 5 збора. Дека да не можат дојат од овој надобуден македонец до збор, завршивме тоа со емисијата што имавме завршиме. И после седавме у Шуматовац. Тука има една кафана. Тоа беше помата кафана у Белград. Да. И Брегович ми вика, мали, да. Карши РТВ беше тоа. Да, се не знам дали треба директно да преведувате, пошто еднаш ми замерат кој ќе кажам некој вид за некој друг јазик. Музика, Брегович ми вика, вака, музика не е дизање тегова. Вика, музика е мисао. И пауза е мисао. И од паузе настае музика. Што збори овој? Да се вижу, тоа време Владко беше. Боки Батине, поготово за нас македонците, после тоа е во цела Југославија. И ако не вежбаш по 7-8 сада, како тоа ти уопште свириш? Арно, ама, после ова, ја му кажам, добра, и ти сега многу свири тамо, бело дугме. Час, мислам, толку бев безобразен да тоа крајнева. Тие типови правеа веќе, мислам дека таа година е Хајдучка чешма. Да, 77 година, така, август месец. Така, се дешаваше и Хајдучка чешма. Ја толку бе, разбираш, шизик да на Брегович му, нели? Арно, ама, која се враќав со воз назад на кај, Скопје, викам го овој човек, стварно е многу шизик да видам ја тоа, многу свирање тука, нема нешто многу воона. И враќајќи се Скопје, ние вежбавме уште некој месец-два, дојдоа кај мене Гзла и Крле. Едни типови, Гзло, Гзла, со години се дружевме у тоа време. Ја, Гзла, Милчо Манчевски бевме тапанарот. Милчо Манчевски, Гзла бевме навистина едно време нераздвоени пријатели. Тие двајца дојдат кај мене и викаат, ај да правиме панк бенд. Еј, викам, ова е Брегович што збореше. Уствари, тоа е тоа, нешто друго. Разбираш, не е дигање тегови. Викам, би се свиѓа идејата и почнавме да правиме мојот за XTC, за Vibrators, за што ја знам, Sex Pistols у тоа време, 77 година ми ше починја да свират. Рамонси. Рамонс, така. Клеш. Да, панк. И тоа беше баш панк периодот. И сега ја од еден така модерен дечко, уштогљен, све фино лепо дотеран, станувам панкер. И тоа сменив, нели, начин на понашање, имидж, го изфарбавме цело Скопје со фол јазик. Па после Оливер Белопет, у тоа време се сеќавам, не сликаше за екран и вака бевме станати, а рацете беа цели бели. Фактичко, што го фарбавме Скопје дента порано до Сабајле. Да, со надписи графити. Да, со графити. И по тоа почнавме да вежбаме и да живееме заедно, а таа година изгубив во гимназија. Живеевме заедно де факто, сите четворица. Да, дружење. Живеевме, значи еден период и живеевме заедно. Арно, ама, знаеш, тоа повеќе беше идеолошки бенд или како да не кажам, движење од колку музика. И имиџот беше таков. Да, затоа што на пример Бата Панкери ден денес кога го прашате не знаеш што е Адур, што е Амол. Знаете како викам, ја викам сеаќе свириме Адур, па Дедур, па Едур. Он вика, не, ти удари тоа што мислиш, па ќе ја да најдам тон. И он вака со гитарата ќе почеше, знаеш? И тука е Ад, значи, знаеш? И така, поред и почна. Заличе тоа на нешто, која со пробата.
Крле пееше тај што пееше, ама имаше страшен имидж дечкото. Гзла исто беше изузетен тип. И сето тоа изгледа спакувано, изгледаше на вистина многу странски во тоа време. Дури и кога идевме пред Ванила, ни зборува на англиски јазик. Четкана беа од Зрењанин и ние свиревме прв пат. Крле ги покрстуеше надвор пред салата со бел талк. Свиреа сите ништо свиреа, издегуеве ние да свириме, и ние со бели коси направени целите. Сгорали се стои мирно. У моментот кога се појавивме, кога удривме првите тонови, сите фанови едно 1000-1500 напред беа сите покрстени со бела коса, која размамаа со главите, еден облак се створи од талк. Фактички тоа беше талк за коса. Со нашиот горе и беа сите овие од страна од беа тотално збунети. Им делуеше многу странски целото тоа. И после тоа имавме неколку наступи во Белград и во Загреб. Така да кога отидовме во Белград со 4 песни држевме концерт. Белград беше побудален. И викам, а беа субив од вежбање у нова генерација од свирење. О, аплаут, нешто, ова, паѓаат у несвест, се лупаат по тебе, бис, бис, топута. А де факто, дека и не имавме нешто многу вежбано, гзла од првата песна, кога што починеше у панкот брзо, така завршиш као блуз панкот. И тоа беше не секој дневно, кога, знаеш, почиње брзо песна, завршиње споро, се ги збунуеше. А тоа се беше случајно или намерно затоа што се умаравме од толку јака свирка у таа. И како што се бива у рок-н-ролот, се качуваме на водно, после вратени неколку свирки. Нормално, Бата Панкер не беше со нас, пошто он беше Шминкер Панкер. И на водно почнеме да правиме искусство, кога ќе ги делиме парите. И тука пукна све. Гајба пиво, па уште една гајба пиво, па Кајаковче, кај Стара железничка продуживме. И ја едно време викам, ајбе, немам што да правам со вас, мовет, не може тука се договориме за пари, дај да легне ова цело, да ни создрее пиво, па утре ќе видиме. Арна, овие двајца ва продужиле со мовет, се испукале, се испотепале, кој каде, мили мој, и така фол јазик отиде во историјата. И тогаш починеше New Wave-от. Добро, знам, тогаш беше запален по Дуран Дуран, Рамонци. Не, тоа е веќе, тоа е веќе втора фаза, значи ова е фазата со Нешко. Значи, Нешко, да. Да, значи, после фол јазик се дојеше Модел групата. Да. Цекле свиреше бубањ. Пеце Глава свиреше гитара, иначе сега е конзул или не знам што е во Канада. Да. Нешко пееше, Јаблан исто свиреше гитара. И беше една невидена постава, мислам, усмислена тоа. Тука више почињаше да се свири музика, стварно. У тоа време изузетни ствари направивме, пошто сите вложивме многу и беа меѓу првите снимки во Македонско радио кои беа рок и рол. Тоа беше New Wave, али прав рок и рол. У тоа време други ве свиреа се уште малце поп шмика, а ние бевме онака баш стрейт, сурови. Добро, кај настапувате тоа време во 25 мај или по гимназија, по школи? Па у тоа време свиревме у 25 мај, претежно имавме два концерта, што у тоа време беше несфатливо да македонски бенд има свој концерт. Пак бевме на Зајчарска гитаријада, али тогаш, пошто свиревме стварно корневме, ни дала второ место жири, многу се нервиравме, се исполапивме и направивме многу бели таму. Поготово со Нешко. Нешко е тип кој е, мислам, Неделико Милич е нешто што не раѓа мајка више. Легенда. Да, и ја мислам дека сите тие типови ми се се уште драги кога ќе се видам со нив. И кога имам слободно време, сакам баш да се дружам. Штета за него што не продолжи да пее. Да, тоа беше стварно една. Иначе има прекрасен глас. Так, со Модел направивме повеќе снимки, излеговме во повеќе наврати, исто свиравме по бивша Југославија. Потоа отидов во армија. Во армија пробав да бидам некаков си свирач. Нама специјалните единици на Југословенската армија не дозволија се бам со гитара, него исклучиво 11 месеци неколку дена бев на тие тамо, како се викаат сега, како да ги кажам баш најдобро, денови на калење на челикот, наречен пирока ми каза, и навистина имам, носам исто така многу бави спомени од Југословенската народна армија во тоа време. А пошто ја пробав да не идам во војска, најш не ми успеа целата прича, и ме стаја таму кај што ме стаја. После војската, со кого продолжи пак? Со старите членови или нешто ново? После војската имаше нели некаков период проба за студија на режија во Лоч. После тоа се запишав на Академија на Факултет за драмски уметности и после доаѓаш ти во мојот живот. Разбира се.
секогаш песни. Кога сте пијани, сте лесни, што ви е гајле, што не наструја го са бајле. Оние горе што ги чуваат, као Дон Корлеоне, преку тебе ми порачуваат. Фактички, група Долар. И тоа, можам да ти кажам, баш за Инет, бидејќи студирав на факултет за драмски уметности, во тоа време имавме така како некој квази интелектуализам, а тоа што ние го свиревме беше прогласено тоа време за радничка музика, фактички хеви металот што ние го практикуевме во тоа време, и ја како и секогаш сум модел контра од водата што плива. И сите заедно, јас се сеќавам, имам и слики ќе ти покажам. После тоа од настапот со Риблја чорба вокале. Вокале. Да, фактички беше и првиот концерт на Риблја чорба. На Риблја чорба. Затоа што они имаат настапувано Македонија, али не во Скопје, во помалите градови. Така. И тоа беше апсолутно за мене откривање. Јас знам дека и во тоа време и пеев. Дали не Звездна да, пејачот? Да, да. Нешто беше посреди, не сеќам го. Но па немаме пејач, тоа ти пееш. Не, ја, дали у Тонка не сакаше да пее? Нешто беше посреди. Па ги свираме твој песник, кога сеќам. Така. И у суштина беше дека после тоа не може да се симнам од бина. Такви тешки нозе не сум никогаш во животот. Знам дека носев едни големи кафеави чизми, едни левис фармерки на црна блуза и шал. Од која видов тоа народов и све што се дешаваше тамо, бев толку уздрујан и избунет, да тоа... Знам дека свиреше со нас тогаш еден Томче од Вратница. Томче од Вратница, да. Сега вака за помладите маци изгледа многу... Нели, наш интернет муабетот, но тоа е многу значено. Значено. Томче од Вратница имаше во тоа време Джипсон Леспо кастум. У Скопје имаше... И Маршал. У Скопје имаше вкупно два или три Леспола. Значи, едниот тип што имаше Леспо свиреше со нас. Шо беше... Вау! И шо беше битно, беше многу квалитетен да, гитарист. Да, одличен свирач. Шенкер го кинеше до запирка, до тон. Так, так. А, дој, ламо, частеш едно. Кафе, викам, што работиш бе ти тука? Па вика, работам ја во црквата тука во ова, он, леле, викам, како рок-н-рол и црква се ова, она? Значи, у суштина, градот Скопје изобилуеше со многу чудни типови, као Сокол, као Семкар, као ја, и као Нешко. Да, у основа сите тие типови, знаеш, мислам дека и ден денеска било кој да ги сретне од нив зрачи имаат посебна аура. Тоа е фактички правиот андерграунд на Скопје. Да. Сето останато по мене било посебно шминка, посебно нешто, знаеш, ова се живеело баш така. Да. Е, после тоа доаѓа онаа сериозна фаза, фактички Меморија. Меморија прво прочнува како проект. Бранко Ставрев не викна да прави некаква си музика за неговата представа. И силно свиреше нешто китара. Имаше еден дечко Дејан Миновски во тоа време. И тројцата направивме некаков си као проект за Жолта фантазија, Чочо Сан, што ја знам тамо. Потрошете го и она ситно што под перници го чувате. Ако чекате од банките да и ги вратат марките среде лето ќе се санкате. Раз, два, три и... Пите сложно, браќа мили, тоа нам ни дава сили. Да заборавиме на се. Меморија стартуваше со класична постава. Тоа 1984. Така, 1983-1984 година се првите. Званично, со албумот, издавање на албумот. Не, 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 не. Албум нема се уште тогаш Меморија. 84-та година излегува Нена. Излегува да, Нена апсолутен рекорд на сите југословенски станици на македонски јазик. Да. Значи првпат тогаш без разлика што има веќе 23 години станав свесен што значи хит.
воопшто јазичната бариера во одеднаш не представува никаков проблем. И бевме први на 200 двојка во Загреб, на Антена во Љубљана, во Белград студио Б. Значи сите радиостаници буквално југословенски тогаш радиостаници, Нена беше прва на сите тие топ листи. Добро, кој го режисира спотот? Ќе дојдеме до спотот е малце подоцна. Спотот го правеше Тихомир Бачовски и Димитар Масевски. Режисерот Тихомир Бачовски, а сценариото го пишуваше мојот старосват Димитар Масевски. Да. Јас сум фактички нивно дете телевизиско, таму растев после тоа известно време. Жана играше од Авона во тој спот и целиот бе... Кога зборувам за оваа фаза, помалку ми е криво, бидејќи не најдовме доволно време да му посветиме внимание на сега починатиот Зоци, која пее песната Нена. Зоци? Да, Зоран Илич. Сметам дека тоа е нели мала неправда од... Чекай, на првиот албум пееше Зоци или само Зоран, на Нена пееше? Зоран Илич пееше на првите 5-6 ствари на... па добри десетина концерта заедно. И по одвојањето од меморија, непосредно после тоа, за некои две години, отприлика три, почина од рак. И ми е многу криво што разбрав многу доцна. Јас не живее веќе во Македонија. Ти веќе беше во Суботица. Значи, јас веќе живее во Суботица, но сепак најш ме врзува за еден период во кој јас еве лично не направив ништо повеќе од тоа што може, ако имам сега некој време, ако меморија повторно во некој облик се состави, се надевам дека ќе посветам и одредена песна на Зоци, затоа што и он остави белег во она што се викаше мемори, што се викаше рок-н-рол живење. Имам од тој период, ќе ви ги покажам понатаму. После тоа, заминувам во Суботица. Тамо работам кај режисерот Љубиша Рислич. Тамо работев 4 години, 4 до 5 години во тој театар. Играв со Раде Шербеджија, играв со Љуба Тадич, играв со Сонја Савич, играв со сите големи југословенски и телевизиски и театарски звезди во тоа време. Играв представи правени од Љубиша Ристич, од Златко Свибен, од Душан Јованович, од Нада Кокотович, од еден голем број еминентни југословенски режисери. Во две представи свирев со изваредни свирачи кои имаа свирено по брод. И можам да ти кажам дека се чувствував као дома кога свирев со нив, пошто во Владимири, а од кога ме стаја да играм главната улога, носечката заедно со Раде Шербеджија, во таа представа, што да ти кажам, текст 3 саата представа, саат и пол два си на сцена. Викам, ту бе како не свирев, шо бара во ова да правам тука глумец да играм. Во исто време ја снимав серијата Трзвија Скопје, значи напоредно со Суботица, во истото време ја снимав Трзвија Скопје, после тоа со Борис Дамовски, нашиот генерацијски филм, фактички има река лета со авион, кај што го играв Бридж. После тоа Пикасо на Алјоша Симјановски. И се редеа после тоа многу улоги, Трзвија Скопје, втор дел и така натаму и така натаму. Тоа ти е еден успешен период, многу успешен период. Да, така да тој период, бавејќи се со глумата, малку музиката беше ставена во втор план. Но по враќањето од Суботица, отидов тука, од нашите театри еминентни, и како што мене обично ми бива во животот, секој е зло за добро, викам добар ден, јас дојдов од Суботица, имам одиграно 600 представи, со овие, и сакам да се запослам во нашиот театар. Сега не го именувам, за да не сакам никога да навредам, тоа може би не било намерно. И вика, извини, мали, вика, ти ке, пази, ја мал, веќе 26 години, 27, со 10 главни улоги на телевизија, со еден куп телевизиски серии, со све живо и диво. Вика, мали, ти ке дадеш, вика, да статираш едно време у театар, вика, да си го научиш повторно македонскиот јазик. Вика, па тоа да видиме дали ние тебе ке те примеме. И мене ми стана многу чудно. Знаеш, ми кажам, извини, ја не сум играл мртов германец, као некој што сеја тука спроти мене, него сум играл многу сериозни улоги. И ништо, завршим мојаветот и јас отидов дома. Обично, кога правам такви работи, или имам фаза на кратко пијанство, во наводници, нели се дружам со
Боеми од Скопје, во тоа време, во таа фаза се дружев многу со Кирил Ценевски. Режисерот, да. Најуспешниот македонски режисер што го има направено Црно семе во тоа време. Да, со Дарко Дарбиски зборам за тој период. Нели ние имаме многу успешни режисери, сега Милчо Манчевски, Столе Попов, еден куп други, но се дружев со него и тука многу работи ми со Дреја. Буквално бевме во кафаната Париз и во клубот на новинари секој ден бев. Дури и сопругата ми ја свати у таа време фазата, уметничка, нели. Фаза и кога се вратив дома и викам слушај, сега ќе збера меморија и се ова другото глуми и што да ти кажам ќе батала. И ќе се бавам со музика. Вика, ама како што ќе живеам, ти да не секираш. Првиот албум се вика Оган под звездите. Оган под звездите, да. Да. Тука свири Дејан Кузмановски клавиатури. Под Прилеп. Под Прилеп. Тука свири Ицо, иначе директорот на Сителна техника сега. Да, комшија. Да, гитара. Свири Бане Попович гитара. Свири Антонио Димитриевски тапани. Апостол Икономов доаѓа како пејач и јас како басиста. Тоа е првата оригинална постава, да, на меморија. Тоа е првата постава со кој е снимен албумот. Што е со кој е снимен првиот албум и од мислам дека е ретко, дури не нас не успеавме да повториме тоа, од 9-10 песни колку содржеше албумот, тоа е можеби меѓу првите плочи, значи винили македонски големи на македонски јазик исклучиво. Рок музика, ќе ги видиме и тие после тоа. Значи, тоа е прв албум кој е снимен под етикета на на радио телевизија Скопје. Али со рок музика. Со рок музика на македонски јазик. Е така. Да. И многу бевме горди на тоа. Имаше фаза, направивме изворедни концерти и пак се враќаме на македонскиот дел од пеколот. Пошто сите очекуваа во тој период некако најстварно многу работевме. На 7-8 месеца се скинавме од работа. Таше Гецот морам да го спомнам, бидејќи не беше он албумот, немаше да го завршиме. Таше беше и Валентино Скендеровски свиреше тогаш. Да, он беше како да. И продуценти свиреше, да. Али Таше Гејецот беше тон мајстор. И цело време не буцкаше и албумот прв звучеше така, благодарение на тоа што Таше Гејецот е у ствари типот кој у 5 саат се вали, ајде море, деца, останувајте, да го завршиме албумот, што мислите вие, цел живот со вас ќе седам. 4-5 месеца поминавме во студио. И после тоа дојде фаза која, знаеш, просвиревме малце, во тоа време заминува Дејан Кузмановски, заминува Антонио. Скендеровски едно време работеше со Лепи Сол. Да, тоа е периодот он кој работеше со Лепи Сол. Ма мислам дека беше околу 5-6 месеци така. Да, он со меморија свиреше два албума. Значи првиот и вториот. На првиот беше и продуцент. Да. Значи првпат прво продуцирање на Валентино Скендеровски беше со меморија, фактички, нели. Као по обичај, нели, секогаш првата чаша беше направена со меморија и со нашиот ден. Се приклучуваат кон меморија Мичо Божиков, и Сале, гитара. И за нивна среќа, парите кои јас од почетокот ги кажувам до сега, првпат се реализира со нивното доаѓање во бендот. Не како они дека ги донесат парите, него во тоа време се направи повеќе партискиот систем во Македонија. Да, изборите. Ние веќе со нив направивме во август една убава турнеја од ба 30 свирки. Направивме некакви пари кои за тоа време беа навистина убави свирки. Ретко кој можеше да се пофали дека има по 3000 продадени карти, билети во Штип на концерт, во Струмица и така натаму. И во цела Македонија. Да, во секој случај имавме немаше секаде, пошто јас бев и нечија, па свирев и во Зрновци и во Блатац.
и парите што ги заработував од Кочани, кај што имав 1000 луѓе, ги трошев на разлаз за Возрмновци и бати за свирен пред 100 луѓе. Ич не ми беше гајле. Ми беше малце криво затоа што ја познавав цела Југославија, Македонија не ја познавав, сопствената земја не ја познавав, си го плаќав долгот на мојата држава. Дали искуство? Долгот. Тоа што не знаеш сем Битола и уште некој град не сум бил присутен, а сум бил на пример во сите бивши југословенски градови. Во тоа време ние правевме држава, во тоа време Меморија стана, нели, национален бенд со нас, во тоа време се донесе уставот. И прогласувањето, третиот Илинден. И од таму посеизе да остана она дека сум нели само национално определен. Во понатамошниот период и тука ќе биде запишено историјата. Да, да. Со таа постава фактички втората постава се постигнуваат сите врвни успеси. Де факто Октомвриски дождови е вториот албум. Нема некој големиот концерт. Хитови некои кои испаднал тој албум. Македонија од Дадо Топич. Значи Меморија кога само ќе се вратаме на дистинкција ќе направам кратка, кога каже Дюран Дюран, да, Меморија 84-85 беше као третирана како Дюран Дюран. Македонски. Македонски Дюран Дюран и еве мојата сегашна сопруга у тоа време приметила у кои се вови, која чула Нена и која не видела така шетирани, види ги овие ги копираат Дюран Дюран. И така беше, ние имавме намера да личиме на тој Саймон Лебон или што ја знам таму Джиджи Миджи. Во почетокот, но ова е таа фаза назад, 84-та година. Заборев да кажам, бидејќи ме прашај, па не ти одговорив. Со Меморија, значи, во до 95-та година беше Апостол Иконов, поцеп певач. Поставата беше стабилна. Со мали измени на клавиатуристација, од Кочани дојде да биде клавиатурист на местото на Валентино, бидејќи Валентино сериозно почна да се бави во тоа време. Студио. Со студио и со продуцирање. И во еден период Поце сакаше да пее джез рок. А ја викам сега Цимер ќе ја правиме. Имаме уште пар ствари добри кои треба да направиме хито и овона, пошто полека публиката што ние веќе имавме стекнато де факто малце се провлече во годините напред и требаше да даде нова публика. Значи требаше да имаме нов штос, како да ги оставиме старите кои полека се проречија, некои се оженија, се омажија, женски веќе доаѓа на концерти и така натаму. И како да дојдеме до нов штос и после тогаш беше изричито да слуша, нели, слушаше малце BPS2 и што ја знам некои си музики кои исто ја мене многу ми се свиѓаат и ден денес кога сакам да ги слушам, то и така натаму, но тоа беше нешто што ние тука не можеше да го продаја. Добро, тоа беше музика за одреден круг помалку. Да, Ристо Самарджиев беше од луката која со Мичо и со Сале ја разговаравме и го викнавме човекот. Мичо свиреше во Мичо Божиков свиреше во Морал. Морал, гитара. Да, така. И а Ристо Самарджиев свиреше во Ристо Самарджиев во Цилиндар. Хаос ин Лаос не беше? Во Цилиндар пееше и во Хаос ин Лаос пееше заедно со Златан. Е, со Златан, така. Да. Значи после Хаос ин Лаос дојде кај у Меморија, така? Не, он пошто имаше долга кариера на самостојна кариера како пејач Ристо Самарджиев, нели победи тогаш на Макфест и така натаму. И тогаш настана Дирлада. И тогаш настана исто неколку спотови. Дирлада, тоа беше хит тогаш. Да, Дирлада, јас одам Скопјатина, да ја видам, да ја видам, мојата е Евгенија. Да. Дирлада, јас одам Скопјатина, да ја видам, да ја видам, мојата. Со Ристо Самарджиев настана петиот албум, кој е по мене најзрелиот и најсериозен проект на Меморија, но за жал секогаш кога станува сериозна работата, тука некаде и крајот. Имавме неколку концерти поголеми, во тоа време имавме веќе обврски финансиски кон
поголеми спонзори и моравме да испочитуваме договор, без разлика што веќе нетрпението од 5-6 години заедничко живење стана подреден момент и така, малце и дури непријатно, но издржавме све, завршивме, се поздравивме сите како пријатели, се тргнаа на своја страна и од 96-та де факто некаде крајот, почеток од 97-ма година, меморија веќе не постои и јас се бавам со музика исклучиво правејќи со озвучението што го поседувам и со светлото и со видеообимовите и со репортажата кола, она што се вика поддршка на сите тие рок-н-рол настани. Едноставно остана во бизнисот, остана во рок-н-ролот, но сега, знаеш, се она што мене ми фалело додека свирев, сега на другите пробам да им го избедам. Дали се викал тој Дарио, дали се викал тој Бени нон-стоп, дали се вика... Сега, не може да ги набрам сите овие македонски бендови со кои работиме, навистина да ги направиме да личат онака како што Тоше Проевски. Тоа на нас што некојаш ни фалило, сега ти го имаш, тоа е професионална опрема, така? Да, и тоа е она што, како да ја викам, и мајга да сега, кога можев да свирам и кога знаев се, немаш ова. Да. Сега, кој имам се ова, не свирам. Знаеш, човек никојаш не може да ја погоди работава, но во суштина сум многу среќен бидејќи работиве ми се одвива со некаков тек. Добро, сепак пак си во музиката, не си да. Настрана музиката. Не би сакал да заборавам исто надвор од меморија дека сум потписник на скоро 90 изданија во забавната музика во Македонија. Добро, тоа веќе кој работеш во македонска телевизија. Во македонска радио телевизија, значи како директор на Скопскиот фестивал 9 години. Значи добро, една година, ти беше кривец што го поврати Скопскиот фестивал, нели беше он со прекин нешто? Ви, за жал, многу луѓе не знаат за... Не знам, меѓутоа... За овој детај, тоа заедно со Јане Кочеваш и со Папеш го вративме Скопскиот фестивал. Јас бев 5 години поред директор на Скопскиот фестивал, па една година се откажав, затоа што имав други обврски, па беше Димитар Масевски, па Љупчо Константинов, па повторно јас 4 години. Добро, најтешкиот товар ти си го поднесе. Да, така да сметам дека и во годините дека не бев директор, бев уредник на забавна редакција, значи директно бев инволвиран во фестивалите. Да. Но за жал Скопскиот сега не постои. Од кои причини не знам, но се надевам дека ќе смогнеме сили како македонска радио телевизија и како држава да го вратиме тоа на Скопје, тоа убаво рубо, бидејќи Скопскиот фестивал кога постоел на времето, а и сега се гледат огласи, обично Скопскиот фестивал е мемла, нешто што созрева и он остава резултати малку понатаму, значи не самата година. Yes. Мада да ви кажам дека 2000-та година која беше Евровизија, 22 песни имаше 20 хита. Што ретко се случува, значи тоа не е благодарение на мене, него е благодарение на плодната година на вторите, но благодарение на жирито кој ги избрало правите песни и го направила и го спакувала фестивалот така што го спакувала. За жал, едно нешто не научив да пеам. Изборот за песна за Евровизија е едно од поголемите мои искуства како менеджер. Времето ќе каже, нели? За сега резултатите вика кажуваат без разлика на се, нели? Влада Невски ми е и ден денеска извреден пријател и другар. Значи, се дружиме интензивно. Влада Невски на Евровизија, бидејќи немаше добра лоби група за себе, беше 21-ви. Каролина, бидејќи имаше катастрофални типови околу себе, без разлика што госпожата е стварно, девојката е изворедно и убава, прекрасно пее, може би имаше малку полоша песна, но поради погрешниот начин и пристап, беше 19-та. Додека, нели, тие што најмногу фалш пееа и беа најкриви за се што се случуваше, беа 14-ти.
замисли во животот да имаш повеќе, вака кога ќе земеш 14-19-то место, нели, првото после тоа 14-то е околу 24-25% разлика. Замисли да си 25% повисок, да имаш 25% повише пари, да имаш 25% повише квадрати од станот. Никој не се сети дека тоа што го правевме во Шведска го правевме за Македонија. Никој во тоа време таква револуција настана од 3-4 новинари кои беа не знам на кој начин смандрлени. Така да во еден момент девојчињата стана многу ранливи и сметав дека треба да се стопорам пред македонската јавност и она да удри со сите можни орудија по мене, бидејќи сметав дека можам да издржам еден таков пресинг. За среќа го издржав добро, одејќи сабота нела редовно на водно, трчајќи покрај Вардар. Во еден период стварно ми беше и мене згустено целата работа. Но јас и во тој дел дадов дел од себе, се вгради во историјата на македонската забавна песна и сметам дека секој резултат што ќе го направи било кој македонец, можеме да се вратиме назад. Дали некој од мене чул нешто лошо во овие години откога не сум директор на изборот за песна на Евровизија? Дали кажав нешто лошо за Каролина? Дали кажав нешто лошо за сега настапот на Тоше Проевски, за изборот, за начинот? Може би интимно во некои работи не согласувам. Но крајниот резултат, ако покаже дека тоа е подобро другото, јас ќе го подржам и ќе му честитам. Дури напротив, без разлика на тоа што во одреден момент сметам за некои работи дека не се така, јас ќе ги подржам на мој начин, бидејќи дека бев тие 2-3 години директор на избор за песна на Евровизија и шефна делегација, стекав многу пријатели контакти, кои се надевам дека оваа година ќе ги потребам повторно во корис на Тоше. Сјајни поединци. Само што во дадено време се поставени на криви места. Само е тоа проблемот. Иначе, имаме сјајни поединци во секој од областите што ги работиме во држава. Без разлика што сме 2 милиона. Може да ви кажам дека, сем тоа што имаме, нели, во нашиот круг, ние се делиме сега некакви македонци. Имам упознаен куп албанци кои се исто изузетни типови. Кои не припаѓаат на оние делови кои ние ги сметаме за нели анахрони така натаму. Да. Напротив, овој град и оваа држава пулсира со многу паметни луѓе, но тие паметни луѓе никако да дојдат до местата што им припаѓаат. Едноставно не сакаат да се борат со тие тврдокорни во наводници нели опинчари. Коментарот е во тоа дека Тоше без разлика на се е во меѓувреме, значи во овие неколку години стана бард буквално европски. Детето има харизма и тука, молим лепо. Проблемот е на избор на права песна за Тоше. Да. Значи, сметам дека од овие што беа, мислам дека се избра правата песна. Сега останува на нив како тоа целото ќе го спакуваат. Мислиш ли дека имаш и други песни кои исто може да бидат така актуелни и јаки? Например, песната на Костов. Имаше многу певлив рефрен. Не би сакал да судам многу време бев во... Не, без разлика. Многу време бев во ситуација да судам, многу ме обвинуваа за тоа што бев секогаш искрен. Но сега навистина, значи, не се шалам, значи, ја обично не знам да правам превес. Мене ако не ми се свиѓаш оваа што избрав, ќе ти кажев, таа везе нема, онаа е правата и таа треба таму да заврши. Сметам дека избра правата песна. Сега е прашање на лобирање, прашање на пакување, прашање на тоа како целото ќе изгледа. И јас лично му пожелувам на Тоше и на целата екипа многу успех во Турција. Од мене ќе има целата и морална и мојата бивша нели осознаена мрежа на луѓе на кои со кои контактирам и ова меѓувреме во овие неколку години, бидејќи таму кога ќе одиш неколку пати стекнуваш навистина неповратно добри пријатели.
и сметам дека Македонија ќе се представи оваа година во најдобро светло, како што и секоја година кога одела се трудела тоа да го направи. Сведоци сме на голем број на млади пејачки имиња, голем број групи. Сите тие барат место под ова македонска естрада, под ова македонско сонце. Твоје мислење, дали си задоволен од тоа што го нудат као пејачи, као композитори? Затоа што нашето време беше свирење, се потефме, секој знаеше да свири инструмент. Сега све тоа се работи некако вештачки на компјутери, на готови фајлови, на не знам како. На лупови? На лупови, да. Види, Согол, секоје време си носи своја убавина. Може би деца не сакаат више да идат по подруми како ние шидевме, да дишат прашини. Со и да... сати да вежбаме. Да, и пази, у суштину на Бреговиќ што ми го кажа, ми е и ден денеска тука. Јас сега порам Хюсен Кетнар да поседуеш појачало лампаши и ова дуре, беше страшна работа. Овој се Стратокастер е 69-та година. Значи, многу собствени фрустрации си ги остварувам сега. Едноставно тоа што ние го правевме само со љубов, а резултатите некако беа невидливи. Кога ќе кажам резултати, значи мислиш дека времето беше потешко тогаш за нас? Не, напротив, ја секое време е убаво време. Нема време кое е лошо време, но материјално многу потешко доаѓавме до материјалното тоа што сакавме да го правиме. Јас кога решив сериозно да се бавам со тоа, решив од тоа што го правам ќе направам пари. И направив. Мислам пари. Кој ќе кажам, не значи дека, значи кој ќе ви кажам дека во Штип продадовме 3000 карти во времето на Анте Марковиќ, која беше картата 10 марки, ние имавме 30.000 марки од концерт Бошко, иначе исто една легендарна личност во македонскиот рок-н-рол, Штип, директорот на Штипскиот дом на млади, зема некој 20%, ние 26.000 марки инкасиравме од еден концерт. Во исто време, во истата година, непосредно месец дена пред нас, беше Меклафни у Штип. Джо Меклафлин. Беше на свирење у Скопје и после тоа свиреше во Штип. Продаде 200 карти. Што... Не сакаме да се мерам со Меклафни. Меклафни е звезда, мислам, невидена. Но суштината, материјална, на крајот работеше на наша страна. Ние бевме локални звезди. Да. Тоа што го погодивме времето, што ги погодивме песните, тоа погодивме патриотизмот, будењето на националната свест кај македонците, тоа е беше резултатот на тоа што Меморија и во времето кога го продаде првиот албум беше албум најпродаван во Југотон. Значи попродаван дури и од албумите на Бело Дугме во тоа време и така натаму. Меморија беше албум со некој тираж од мислам 12.000 касети и некаде 3.000 плочи. Тоа е успех. Јас мислам дека и ден денеска тоа време. Прашање кој тоа успеал да го победи. После сите овие години, кога ќе резимираш некои работи, дали мислиш дека си успеал, дали си задоволен тоа што го остварил до сега? Дали си можел нешто повеќе да направиш? Јас се шалам со мојата супруга од време на време, вика, абе ти колку си нарцис, викам, види да ти кажам на работа. Кога би се родил повторно, па би сакал да имам перока, ми каза, и ништо не би сменил. Секој момент даден од Бога е Божи дар, кој ние знаеме да го користиме на убав или на лош начин. Лично мојот живот знам колку луѓе го живееле, многу луѓе го живееле, пробувале да го живеат. Јас сум си го живеел собствениот. Тоа е најголемата придобивка што ја научив од моите блиски постари пријатели, од моите родители. Ке гледам во животот и моите деца така да ги воспитам, да го живеат собствениот живот, да не ги живеат туѓите животи. И никого да не имитираат, бидејќи оригиналите се секогаш подобри од копиите. За сега, за жал, не. Кога ќе кажам, за жал, исто повторно во наводници. Христијан повеќе се бави со спорт, тренира малку кошарка. Едно време проба да оди на часови по гитара во музичкото училиште. Некако не му се допадна. Повеќе кошарката му се допадна, јазици, компјутери и тоа. Од време на време, гледа, кога свирам, вика, их, многу лесно, ја ќе научено свирам. Не сакам да го натерам, бидејќи се што ќе направиш во животот со сила на крај резултира со тоа, ако не успееш, он ме натера. Така да, татко ми нито ме натера да свирам гитара, татко ми нито ме натера
да се бавам со музика, ниту ме натера да се бавам со глума. Многу сум благодарен за тоа, затоа што не си ги лечеше собствените фрустрации врз мене. Самиот си го одбрав патот. И самиот си го одбрав патот и јас на моите родители сум бескрајно благодарен, затоа што како едно нестрашно дете, како што и ме знаеш, од мал, со многу спортови, со многу музики и со многу калабалаци што ги прави во животот, стигнав до ова дереже до која сум и јас сум, да ти кажам, задоволен тоа што сум направил. Со работата што работи со тоа твое професионално озвучење, осветлење и сите тие пропратни технички работи, дали си задоволен со таа работа? Па мислам... Има ли работа воопшто? Дали се живе нормално тоа? Па јас сум основач на едната фирма која е KLS. Тоа е значи фирма нека, така? Да, KLS, тамо има повеќе вработени луѓе. Таа фирма е директор Бошко Мангаровски. Тамо работи Дурен Јованович, работи Маријан Јовчевски, рад, ен куп еминентни луѓе во наша, во нашиот занает, луѓе кои се бават со музика, али кои се технички подковани. Значи, луѓе кои активно се бават со музика. Во моментот Дурен е од String Forces, иначе е тон мајстор во нашата компанија, извореден момак. Тамо е Бошко исто, кој е исто носител на целите активности во нашата фирма, Маријан и уште една плејада момци и технички и музички подковани. Благодарение на тоа што сработевме оваа година навистина добро джез фестивалот, што ги сработевме сите ние големи концерти како таксират, како што ја знам Тоше Проевски, Космофон Парти во сите овие големи концерти во Охрид, после тоа на 100 години Илинден, на 100 години Илинден овие сите големите, така. Резултираше оваа година со уште една, нели, имаме уште еден основачки влог во едно репортажно возило кое мислам најдобро во моментов на нашите простори, тоа е заедно со фирмата Аквариус и Чуланчевски. И сметаме дека до некаде 2005-2006 година ќе ги заокружиме сите наши видувања како би требало да изгледа една сериозна компанија која се бави со продукција и со рентал, креатив рентал компанија. Значи компанија која ќе знае да креира лайф ивенти, која ќе може се тоа да го поседува и да знае да. Ние сме професионалци. Мислам, јас се уште работам во македонската радиотелевизија. Се уште сум официјално запасен таму. Сметам дека имам и уште таму што и да, уште таму што и да кажам. Сметам дека се овие години во кои треба да го вратам долгот на куќата кој направи ова што го направи. Бидејќи јас сум од мојата 17-та година де факто лојален фан и член на македонската радиотелевизија, почнувајќи од тоа што носев кафе, нели, на сите оние што работеа таму, ајде мали донеси бурек. Значи го пројдов калф чирачкиот занает од последен чирак до тоа што некои 14 години бев директор. Дали на фестивали, дали на забавна редакција и така. Да. Еве тука некаде се ближи крајот на овој наш разговор. Перо јас ти благодарам на овој пријатен разговор. Верувам дека гледачите пријатно си поминаа со овој наш разговор, дека многу работи разбра за тебе како човек, како музичар, како глумец. И на крај да стануваше да се заблагодарам и да се видиме пак во нека друга прилика. Па ја би сакал исто тебе да се заблагодарам и да ти кажам дека време на време може да дојдеш тука да бапнеме по едно хеви брзачко онакво. Ба ако ништо друго Smoke on the Water не сме забравиле да свири, нели? Па не сме. Фала се. Ај на тебе. Македонците! Македонците!